Вчерашни војануарскиот трансфер период се засили со одличен познавач на македонската политичка надреалност. Демистификаторот на спинови, фоликуларниот лаборант, врвниот аналитичар и изработувач на трајни надградби за коса со тежина од 300 до 800 грама од природно и синтетичко влакно, машкиот стилист, тоест бербер, сопственикот на берберницата Путец, Драганчо Путец. Да видиме како ќе оцени оваа бурна политичка недела. Мене ме викаа најбрза маказа во време на бивша Југославија, бе. А тоа во Континентал такмичењата стално сум бил прв, така да не се секирај, ќе те улепшам. Кај мене иделе министри, глумци, да тука све, на пример, овој види го, овој. Кога дојде, овој беше за никаде. После кога искочи, види го ваму сега. Па го викаат, го викаат, се сликаат со него и така натаму. Кај мене идат секакви, бе, на пример, ти си новинар. Шефе, бе, за ова со ваздухов што збориш цел ден, давиш со тоа, кажи за тоа нешто. Е, па тоа сакам да ти кажам, бе, ова за ваздухов што е. Гледа, сега пљункава што ја испитуеле овдека, и кај тие пушачите и непушачите исто било загадена пљунката со катран со све. Тоа знаеш ли што ти кажа, бе? Па ќе испоцркаме од рак сите, бе, као глувци овдека ќе испоцркаме. А кој е крив за тоа? Овие претходниве што го донесоа тој законот за пушење, да не се пуши у затворени простори. Искачаат овие порано, тука си беше загадено, сите пушат, тоа е тука, надвор беше чист ваздухот. Како искочија надвор цигари да палат сите и све си некаде тоа. А гледај што е сега Струмица, тамо најзагадено што било. Па најзагадено е, премиерот ти од Струмица и тамо највише пушачи има сега. Па нели тој нивниот тамо буташе со пенкал нешто, не знам кај го буташе пенкалото. Ајде бе, доста и ти, добра идеја даваш, ама ти, ова детево, на пример, сега сакал да биде стилист. Ја му викам, абе, учи за бербер, бе, да те биде Господ, да те види, он стилист, така мисли. Оти гледаат телевизија, овде лижат мотики едно друго и така. Али добро е ова со пенкало, ме потсети малиот што тој, нели викава дека со пенкало демек бутнале режим, де? И сега што со истото пенкало грабеж прават овдека? Вамо тендер, онамо тендер, гле, фондовите испразнети, ова, не, ба, на што личи ова, од ова држава не би идува вака. Дај, пиши. Оп! Види го. Гледа си како бе. Направи едно селфи, пофали се. Кај рече работиш? У Нискоград. Прави едно селфи, ајде у Нискоград, да, тамо.